По улиците низ градот од време на време се уште може да се забележат запрежни коли. Граѓаните, освен проблемот со кучињата и скитници и ѓубрето, ги забележуваат коњите на јавните површини, но и запрежни коли. Како што велат тие, неизбежна е сликата на градските патишта покрај автомобили да се забележи коњска кола натоварена со стара хартија, пластика и железо. Граѓаните велат дека ваквите коњски запреги по градските улици го попречуваат и постојано го нарушуваат нормалното одвивање на сообраќајот, а ја загрозуваат и безбедноста на граѓаните. Кажете ми колку и дали ви пречат запрежните возила низ градот? Мислам, има доста такова проблеми што не почитават ништо, да кажеме, некој пат. Некој мора да ги чекаш па да поминеш, иначе има некои на некој начин може и да те згаде право. Многу пречат. Има место дека треба да се движат запречните коли. Не тука во центарот. Дали некој ви се случило додека возите или додека еве се движите сега низ градот да забележите некој животно можеби насред улица? На вечер коњска кола, на пример, тие бустанка продава. На вечер посебно нити осветли ништо, не дај Боже, може да се случи нешто. Така да пречи за безбедноста на граѓаните. Да. И така пречи. Пречат, јас сум од село, не сум од град. Дали ви се случило некојаш можеби еве додека возите и да сретнете некој животно можеби на патот? Може, тоа се случува секој пат. Пречи ли тоа за безбедноста на граѓаните? Прече како не прече. Многу и тоа пречат. Паркираат се по татуарите, не можеш пешаците да одат и многу, ужас е тоа. Смета за безбедноста на граѓаните? Смета на безбедност, да, точно. Многу смета на безбедноста на граѓаните. Тоа треба новиот градоначалник што ги дојде да преземат мерки, тоа да се расчистат. Тие коли да казна голема што не се почитува. Така, освен запрежни возила, дали некојаш можеби сте забележали некој животно на патот? Ја тука беше сега доле запрежна кола, којно врзан, спроти медика амбулант. На татуару којно врзан, шпедитору тука и тоа јас не знам, полицијата шо гледат. Ризикот од нивното возење по улиците во градовите и надвор од нив е огромен, бидејќи не се никако обележени, возат и дење и навечер, се приклучуваат на сообраќајници без никакво предупредување, а воопшто и не треба да се спомене ризикот од тоа што коњите лесно можат да се исплашат и да предизвикаат катастрофални несреќи со кобни последици. А на подрачјето на секторот за внатрешни работи Струмица не се регистрирани пријави од граѓани поврзани со движење на животни по улици по градските средини.